Почитувани, на општина Сопиште потребни се итни промени за да се надмине катастрофалната состојба која зад себе ја остави градоначалникот Стевче Трпковски од ВМРО-ДПМНЕ. Иако 4 години ветуваше проекти за подобрување на животот во Сопиште, оваа општина денес е без елементарни услови за живот. И денес, во 2017 година, како што можете да видите, сѐ уште не е изграден резервоарот за вода. Ова е најголемиот проблем на жителите на Сопиште, кој е најмногу изразен во летниот период, кога жителите се соочуваат со рестрикции во водоснабдувањето. Поради неодговорното владеење на Трпковски и ВМРО-ДПМНЕ, жителите на Сопиште, на само неколку километри од главниот град, во 21-виот век се принудени сами да се снаоѓаат и бараат алтернативи во водоснабдувањето. Ова е само една од многуте причини зошто на Сопиште му се потребни промени. Затоа, по промените на парламентарните избори, жителите на Сопиште ќе изберат и промени на локалната власт. Новата локална власт, предводена од СДСМ, ќе се грижи за сите граѓани, а главен приоритет ќе бидат решавање на проблемот со водоснабдувањето. Сопиште ќе добие функционален водовод, како што и доликува на секоја современа општина.